Информацијата за работата на Центарот за култура Бели Мугри за 2015 и програмата за 2016, како и информацијата за престојниот драмски аматерски фестивал, беа првите две точки од дневниот ред на денешната 44-та седница на Советот на општината, кои беа разгледани и усвоени со мнозинство на гласови. Потоа советниците ја изгласаа и проекцијата за користење на водата за пиење за сезоната пролет-лето од системот за водоснабдување. Од другите точки кои беа на дневен ред на денешната седница ги издвојуваме информациите за состојбите со дивите депонии, за заштита на шумите од пожари и бесправна сеча и за узурпирано државно земјиште. Со посебно внимание беше проследено решението за запирање на објавувањето на заклучокот на Советот донесен на минатата седница, поради кој на 4 април СДСМ одржа пресконференција со цел да се изгласа ревизија во две основни и едно средно училиште. Меѓутоа, по образложението на градоначалникот Ратко Димитровски за законската ненадлежност на Советот по ова прашање, мнозинството советници го изгласаа истото. Советниците ја изгласаа и одлуката за порамнување и тампонирање на земјен полски пат во место викано Слатина, заради непречено движење на механизацијата за извршување на земјоделските активности. На крајот, советниците поставија неколку советнички прашања од значење за граѓаните на општина Кочани, а на кои одговараше градоначалникот Димитровски.